Вакцините против грип се очекува да стасаат во земјава кон крајот на октомври и со имунизација на граѓаните да се почне во почетокот на ноември. За Скопје се обезбедени 4000 дози вакцини, за Куманово 1000. Плус од оваа бројка се 28.000 дози што според најавите на Министерството за здравство годинава ќе бидат обезбедени за пензионери постари од 65 години кои се со просечна и подпросечна пензија, како и за корисниците на социјална помош. Овие вакцини за припадниците на ранливите категории ќе бидат бесплатни, а другите се за комерцијална употреба и граѓаните кои сакаат да се заштитат од грип ќе треба да ги купат, велат од Одделението за епидемиологија во Центарот за јавно здравје Скопје. За пензионерите од Битола, Прилеп, Охрид и Велес се резервирани 8000 дози. За Скопје 13.000 бесплатни вакцини. На прашањето зошто оваа година малку подоцна ќе започне вакцинацијата, од Центарот појаснуваат дека причина биле процедурите во Законот за јавни набавки. Вакцините се набавени бидејќи пропаднале два тендери за набавка, па сега се оди со непосредна спогодба. Имало двајца понудувачи, па зависно од тоа со кој ќе се склучи договорот, вакцините ќе бидат или од францускиот Санофи Пастер или од белгиски производител. Штом по увозот ќе заврши контролата на квалитетот, ќе може да се почне со имунизација против грип во Скопје и во останатите градови од државата.